Ако децата тешко читаат текст на мајчин јазик и плюс не го разбираат тоа што го читаат, што може да значи, вие имате многу голем проблем. Тоа значи дека вашиот образовен систем не функционира. Можеби не е распаднат, се држи на кревки нозе, ама не дава никаков квалитет. И сега не зборуваме за децата што се талентирани и се раѓаат такви бистри, па освојуваат награди по светот. Тоа го имало и порано, ќе го има денес и ќе го има понатаму. Збориме за мнозинството на деца кои се во образовен систем, на кои вие треба да им дадете нешто, кои треба да ги подигнете, треба да ги созреете, треба да ги воспитате, треба да им пренесете нешто. Децата треба да ги научиме да учат, да ги научиме како да се снаоѓаат со податоци, каде да читаат, што да селектираат, како да ги поврзуваат, како да работат во тим, како да ја консултираат наставникот или наставничката, што да прават со тие. Кога ги имате цело знаење во еден мобилен телефон, кога имате на компјутерот све што ви треба, вие треба само да ги научите да работат.